vlada. Ne bi te menu vozom ništo moja draga. Ubav je den od koga tuka si do mene. I koga vrne kako sonce da me gre. Pričina negativni raboti što grišam. Ti si mi vodduho što se koji den godišam. Najmila, bez tebe deno ne započnula. Nauči da sakam, da sam srekin koga gubam. Da prosluvam, no i bezuslovno da ljubam. I sebi napravil da videš moja žena. U fabrika bira hotel za tebe preta smena. Da možda mjesečina ta bi ti ja dario. Od tebe sakam ljubav, ne mi treba pari. Nekoj saka ganđa pivo, nekoj rakija. A jeste sakam samo tebe moja najmila. Najmila, bez tebe njeno ne započnula. Najmila, moje sonce, zvezda i mesečina. Najmila, za mene ti si nezameljiva. Jedna, jedinstvena, bez tebe. Креативните ситови кои што ги донесаат просветно дело продолжуваме повторно со една доста убава и интересна тема со која што ќе го привршиме денешната емисија на Македонија денес. Станува збор за една професија која што верувам дека за многумина од вас е многу креативна, посветена, секако и годините творештво со себе си носат секако и своја тежина и многу изработени карикатури. Токму денеска во рамките на летната манифестација Скопско лето карикатуристот Јордан Попилев со ретроспективна изложба поставена на 7 јули во Националната галерија на Македонија Мала Станица слави 50 прослави, тоест 50 години творештво. Токму денеска со нас во студиото е Јордан Попилев, карикатурист. Добар ден и добре дојдов. Добар ден. Добар ден. Драго ми е што сте ни гостин, да, и особено за тоа што ете еден ваков убав повод и една убава бројка за окружување 50 години на творештво, с убава изложба, најнапред вие честитаме, а потоа ќе ве прашаме и вас како вие лично се чувствувате околу овој јубилеј и самата ваша изложба. Па, што да ви кажам, 50 години ми изгледа како да не се 50 години. Јас од секогаш сум цртал, и уште како дете, али ме знаеле како сум цртал смешни работи, а не сум знаел дека е тоа карикатура. Дури после веќе во средна школа сватив дека мојата определба е повеќе овај карикатурата, не е оној цртеж, акварели, не знам што и тие работи, повеќе смешните работи ги имаме. 50 години на вистина звучи како голема бројка. Да. Многу години се во прашање, богато творештво, многу дела нацртани, па може ли да издвоите, може би, ете моменти кои што ви останале најдраги во овие 50 години и личности кои што сте ги насликале, може би, дали има некои такви кои што се избојуваат? Па видите, многу работи се променија за овие 50 години, што се. Порано и вие знаете дека карикатурата беше, се негуваше повеќе новинарска карикатура.
I postoje mnogo vesnici iz Jugoslavije, eks Jugoslavije, kada što objavuavme i to poveće socijalni temi i taka. Ja redko ga crtav likovite, no ipak i likovi sam crtal za to vreme. Mnogo interesni raboti stanu, promenata kako nastana. Знаете и вие, во почетокот тие одејани сите вестници, сите бевме познати како карикатуристи и посебно Остен беше. Со појавувањето на Светската галерија на карикатури 69-та година, ние сите почнавме да цртаме на тие фестивали, а тоа е еден од првите фестивали во светот, можам да кажам, Светската галерија, благодарение на познатиот Дарко Марковиќ, кој имаше некој ентузијазам така да праве нешто и тука дојде од цел свет карикатуристи. Тога имаше некој фонд кој што сите од Југославија доаѓа како гости и најголемите цртачи од светот. Така да овој фестивал за 3-4 години стана еден од најпознатите. Е, тука е почвата на нашиот македонски овој хумор, што ние го негуваме, како го имаме тој дух, посебно од Балканот, македонците се познати како духовно, така, карикатуристи кои што можат да нацртат и да направат добар хумор. Да спомниме само, ние имаме и Терпео, имаме Цацко, имаме Вокуманово, онај, што се го знам, куде четири бандере и многу, многу духовити луѓе. Народот може и не постоје ве тие луѓе, меѓутоа народот сам измислувал такви ликови. Меѓутоа и тоа денеска малку се негува. Речимо една овај Настрадин Оџа во Турција. Тој фестивал е најпознат сега во светот. И градовите Истанбул и Анкара буквално се тепаат кој да го преземе тој фестивал. Како големо збедување. Како големо, доаѓат од цел свет, рекламираат, тоа е нешто неверојатно. Да, еве да позборуваме малку и повеќе за ситуацијата овдека кај нас. Вие споменавте дека порано едно повисоко и посебно место имаше новинарската карикатура. Да. Постоеле, јас ќе се изразам така, времења кога луѓето навистина со нетрпение очекувале да земат нов број од нивниот печат и прво што ќе направат е да отворат таа страница и да ја погледнат карикатурата, и сега тоа го нема. На некој начин, кои беа можеби тие моменти кога веќе полека почна да згаснува особено оваа новинарска карикатура, и според вас зошто, која е најголемата причина за тоа? Па мислам дека познато е тоа дека транзицијата на карикатуристите најтешко се снајдоа. Новинарите и почнаа некои весници да отварат и се згаснува, па испитува, додека карикатуристите се најдоа така во еден празен простор, и остана сам, никој не го финансираше. На крајот после го зема Остен, меѓутоа тој се претвори во галерија и тешко денеска се обстојува со новини. Ние сме 2 милиона луѓе, тешко се купува, тешко се весниците не можат да обстојат. И затоа ние почнавме повеќе на фестивали, учествуваме на меѓународни фестивали, меѓународни, но и тамо сме хендикипирани, да ви кажам зошто. Постои еден во Соединетите Американски држави, еден фестивал кој што големи награди има, многу познат, бара новинарска карикатура. И треба таа да ја доставиш, кога конкурираш, да ја доставиш. Ние сме хендикепирани, не можеме да учествуваме. Зошто немаме весник каде да ја објавиш и каде да му испратиш дека е објавена таа. И така да некаде сме хендикепирани во тој поглед. А малку може ли да позборуваме за слободата на изразување која станува збор за карикатурите, да направиме една компарација во однос на тоа како беше порано, како е сега, затоа што бевме сведоци изминативе години на вистина негативни коментари за одредени странски медиуми кои што излегува со одредени карикатури. Дали може би сега сме по-конзервативни и по-затворени во однос на овој вид на изразување, овој вид на жанр?
Право да ви кажам, и тогај постоеше некоја цензура и во осте многу луѓе беа во социализмот беа повикувани, посебно текстуалците. Карикатуристите може ќе повлечат, уредникот ќе повлече, меѓу текстуалците неколку луѓе беа земени, да речам така, и на зап. Мислам во светот се демократијата во карикатурата е многу понапред и може да се црта се. Вие денеска ќе го видите председателот на републиката на Соединените Американски држави во најнегативни карикатури. Тоа кај нас нема традиција, а и немаме веќе карикатуристи. На мојата изложба дојдоа четворица. Тие се карикатуристи, може уште некои што се занимава со карикатурата. Мислам од остен луѓето отидува, како Дарко Маркови, Делчо Михајлов, Владо Јоци. Да не ги бројам тука, тоа е една плејада. Дали транзицијата створи такво нешто? Не знам, отприлика тоа е. Да. Ги споменавте представувањата и надвор од нашите граници на различни манифестации. Постојат ли ете одредени фестивали, места каде што посебно ви било драго да учествувате, да се пријавите и да ги пласирате своите дела, без разлика дали во даден момент ќе бидат повеќе забележани, наградени или не? Во секој случај верувам дека одредени такви манифестации се и на некој начин престиж за таму да се појави едно ваше дело. Да. Ја да ви кажам, да не може би фалење, дека сум добитник на преку 140 интернационални фестивали. Тоа се некои помали, некои позначајни. Рецимо, секоја општина во Италија, например, негува еден конкурс. Рецимо, ако патлиджаните се, мислам, традиција во таа област, тие прават карикатури, фестивал на патлиджани, на не знам што, на нешто што е битно за нивната држава. Или пивара некоја позната, како што има во Белгија, кај што сме учествувале, па добиваме некои награди. Мислам дека се уште сме присутни ние, македонските карикатуристи. Јас во познатиот Настрадин Ходжа е фестивал од светски глас, еден втор, трет фестивал во светот. Седум пати сум наградуван. Некогаш со поголема награда сум бил и член на жири. Сум бил учествуван тамо постојано. Или ме повикуваат како член на жири да бидам. Сум бил и у Турција, сум бил и во Бугарија, сум бил и во Италија, член на жири, Азербејджан. Така да, ипак, нашите карикатуристи неколку се познати во светот. Нивните имиња, нивните дела и сега се препознатливи и успешни. Секако. Постојат каталози во кои каталози се застапени со, што е најбитно, ние кога ги пуштаме под уставното име Македонија. Така да со тоа ние се гордееме дека, ете, Македонија е, не го пишат она негативно, фирам или што ти да знам. А дружењето е најбитно, да ви кажам, на тие фестивали. Кога одиме, ете, ќе те викнат во Крушевац, во Србија или во Црна Гора. Дружење со тие колеги, со тие ќе се видиш, ќе прочашкаме, ќе направиме некоја мини изложбичка и така. Тоа е, мислам, духот што не храни понатаму да цртаме. На 7 јули прославивте 50 години творештво. Колку ваши дела беа изложени на оваа изложба и дали имате можеби бројка конкретна колку до сега карикатури имате нацртано? Тоа е тешко да се каже. Јас, видите, обично тие што ги праќаме ни оригинали карикатури, што ги праќаме на фестивали, по веќином ги барат оригиналите. Сега некои почнуваат и по мејл да се пуштат, меѓутоа оригиналите се секогаш оригинали и тие заради својот престиж барат да бидат тие оригинални карикатури. И кај нас тие често останува тамо. Убави дела и останува тамо, така да и покрај тоа ги бараш да ги добиеш или ќе ги добиеш направени сарм. Така да многу
Тешко е да се одлучуваме да праќаш едино на поголеми фестивали, кај што има и поголеми награди. И тога и се решаваме да пратиш некое свое дело кое што вреди да го пратиш, тоа што ќе биде и во каталог. Денеска е по-лесно, бидејќи можеш, си го имаш на својот овај страна, си го имаш, си ги чуваш, си ја чуваш карикатурата, така да по-лесно е, да, веќе ја имаш. А иначе, првата, имам изгубено карикатури, мене ми е многу криво, што тие останале тамо, некаде што сум ги цртал, 70-та, 72-та, 73-та година, и нешто сочував, и денеска на изложбата ги имам, ги избрав 130 карикатури од сите. Меѓутоа, не се броат карикатурите. Тоа е многу. Ја не знам да ви кажам, јас сум цртал секој дневно. Recimo во дневник, во вечер, во не знам кој, Нова Македонија, секаде. И последните години јас ги пуштав по мејл, ќе ги скицирам, а тешко се научија луѓето да цртат на фотошоп, зашто прво треба да скицираш карикатурата и после нанесуваш на нејзи перфектни бои, јако те бива и за тоа, а тешко ги бива на мои години луѓе да го прават, тоа му е малку потешко. Да, но потешко. Тоа е сосема нов начин. Мене на... некои други работи ми се потешки, али фотошопот едноставно ми оде. Тој дел, не целосно фотошоп да можам да правам. Да, така да и сум ги правил карикатурите, ако ми се порача денеска утре, ја скицирам, ја пуштам, ја сканирам и ја правам на фотошоп и се добива една перфектна карикатура, бар за мене. Бидејќи ни останува само уште малку време, оно што сметам дека е значено за крај да ве прашам, вие самиот рековте, можеби нема многу членови помеѓу новите генерации кои што сакаат да се занимаваат со карикатурата и да ја негуваат понатаму, што е оно што може да се направи или би требало да се направи се со цел да се негува и понатаму карикатурата во Македонија? Па видите, фестивалите, Светската галерија и денеска постои. Меѓутоа, таа определена е приватна галерија. Мислам дека државата треба малку или градот или не знам кој да остави можност да се искажат карикатуристите и ипак да се наградат на некаков начин. Зошто денеска сите и тие млади има таленти во Македонија, секако, нели рековме, се духовит народ сме. Можат барем да се направи нешто, да македонската карикатура биде и тука позната, не само во светот, тројца-четворица карикатуристи. Така е. Господине Јордан, ви благодариме што одвоивте време да бидете дел од Македонија. Денес повторно ви честитаме 50 години творештво и се надеваме дека ќе успеете уште толку години, секако да допринесете во вашата работа. Благодарам. Мило ми беше. Да, ви благодариме многу уште еднаш. Со овој разговор и тука некаде ќе го закружиме денешното издание на Македонија денес, што искрено се надеваме дека ви се допадна, дека беше доволно интересно за да бидете се до самиот крај заедно со нас. Само ќе ве подсетиме дека социјалните медиуми се местото каде што можете да го кажете своето мислење, своите сугестии и сите свои идеи поврзани со нашата емисија. Секако повторно гледајте не утре во истото време од 10 па се до 14 часот, а во меѓувреме останете со телевизија 24 до гледање.